Традиционалната манифестација за избор на најдобар спортист во Општина Штип за 2021 година продолжува и годинава. Од големата сала во Општина Штип, директно пред малите екрани. По среда, 26 јануари 2022 година, во живо на програмата на Мнет Телевизија, ви го пренесуваме изборот за најдобар спортист во Општина Штип за 2021 година. Истовремено ќе се делат и признанија за неуспешните спортисти за претходната година. Не пропуштајте, среда во 19 часот, во живо на програмата на Мнет и каналот Мнет Спорт.